Општата болница од Гевгелија со меѓународниот проект Health Info ќе започне со бесплатен скрининг на дојка за женската популација од подрачјето на општина Гевгелија со сите населени места каде здравствената надлежност ја има болницата. Најпрво ќе бидат посетени населените места. Ќе бидат организирани информативни сесии со женскиот дел од населението, информирањето за возрасните ризици од рак на дојка, раното дијагностицирање како превентива за успешна интервенција, но и терапија. Во проектот е предвиден бесплатен скрининг со мамограф и ехо на дојки. Апаратот кој веќе го поседува болницата, а ќе се изведуваат во Одделението за рентгенологија во Општата болница во Гевгелија. Сите заинтересирани граѓанки да го проверат своето здравје, здравјето на дојките и да ги исклучат можностите од грижи за подоцнежни компликации, прегледот ќе биде бесплатен. За сите жени со место на живеење надвор од Гевгелија ќе биде обезбеден и бесплатен превоз од населеното место каде живее до болницата каде што ќе се изведува прегледот, појаснуваат лекарите од болницата. Според податоците на специјалистите по медицина на Одделението за онкологија при Медицинскиот факултет во Скопје, 40% од пациентите на клиниката за онкологија со рак на дојка доаѓаат токму од Гевгелија. Тоа е само еден фрапантен податок кој ја оправдува целта и реализацијата на овој проект.